Како и во претходните два настани, бидејќи оваа платформа веќе организираше два вакви слични настани, малку во позатворен простор, можам да кажам, и денешново случување, денешниот настан има истата цел, значи да се информира јавноста за тоа што се случи минатото лето со носење на спорниот закон за прекинување на бременоста и кои последици овој закон може да ги има по сите граѓани. Значи, сакаме да се тргнеме од она типично размислување дека кога зборуваме за абортус, зборуваме за типично женски проблем. Значи, тука зборуваме за еден генерален проблем кој што ги засега сите граѓани, бидејќи сметаме дека овој закон директно задира во човековите права на сите нас, значи не само на жената. Иако би рекла дека најистакнати се, нели, човековите права преку женските права во сегашново општество. А што донесува новиот број на Избор? Така, значи имаме различни содржини. Јас се надевам дека луѓето ќе бидат заинтересирани да дојдат да го разгледаат. Значи имаме, како и во претходните други броеви, различни рубрики, имаме уводник кој што го пишуваше Синоличка Трпкова, имаме одредени анализи во однос на бројки, на пример, имаме една многу добра анализа од Реактор која што вели зошто нема причини да имаме рестриктивен закон за прекин на бременоста. Имаме најразлични други авторски текстови и на крај завршуваме со одредени фотографии за она што се случуваше скоро веќе една година од носење на овој закон. Апсолутно ние се залагаме дека рестриктивните закони не вродуваат со плод, значи дека имаме сите еднакво право, така дека имаме право на избор, меѓу кои правото на избор да избереме абортус, доколку се одлучиме за тоа. Значи, нашата цела идеја е да ги натераме општествата воопшто, јавноста, структурите во општеството да размислуваат за тоа дека појавата абортус едноставно е тука и нема да исчезне, независно дали ние ќе ограничиме или не, туку дека треба да дадеме заеднички напори и заложби да тој абортус го направиме безбеден, да се прави на легален начин, во соодветни услови и она што е најважно за целата оваа платформа, како и за организацијата од каде што ја доаѓаме, тоа е Хера, е да имаме навремени точни информации во однос на абортусот, меѓутоа и во однос на сите оние други аспекти на сексуалноста, на сексуалното репродуктивно здравје и права пред се.